2018 година, регистрирани се 41 случаи. Возрастната дистрибуција не отстапува од она што го гледаме во минатото, значи повторно најголем број од случаевите се на возраст од 20 до 39 години, значи повеќе од 80% од сите регистрирани, а најмладиот случај беше на 21 година, додека најстариот на 51 година. Се надевам, како што досега имав еден исклучително брз развој на медицината во ова поле, дека наредниот период ќе ни донесе и третман кој ќе значи излекувањето на инфекцијата. Но во овој момент, ова што ни е на располагање за лекувањето на луѓето кои живеат со ХИВ инфекција, значи сериозно намалување на морбидитетот, односно појавата на болести кои ја карактеризираат сидата како краен стадиум од ХИВ инфекцијата и намалувањето на смртта кај овие пациенти. Апелираме пред се до фармацевскиот сектор и до фармацевските компании и нивните застапници да се погрижат сите лекови кои што се користат во третманот да бидат регистрирани, што би требало да е и нивна обврска доколку се одговорни кон пациентите за кои што постојат и работат. Од друга страна, апелираме до институциите да создадат услови со кои што ќе се поттикне, нели, сите лекови да бидат регистрирани. И следната година обезбедивме буџет од 90 милиони денари. Тој ќе се дистрибуира за набавка на антиретровирална терапија на клиниката за инфективни болести, но и за спроведување на превентивните ХИВ програми по истиот модел на договори со граѓанските здруженија како и оваа година.